Спортска е, елегантна е, стилска, неприкосновена Toyota Camry. Тоа е бизнес лимузина во која можеш да поминеш и по 1000 километри без да почувствуваш замор. И не е за џабе, не е за џабе. Кој држи рекордот за најпродаван модел во светот на лимузините се произведува од 1982. Еве. Хибридна ѕверка од 218 конски сили. Колку што е моќна, толку е и луксузна. Плюс со 10 годишна гаранција. Те освојува со само еден поглед. Притискаш на педалата за газ и сваќаш дека Камри не е само добар изглед. Камри е машина со карактер. Уживам во секоја секунда од патувањето. Дури жал ми е што стигнав така брзо. Боби, ова кеце? Да пишам. А ова, Боби, двојка е ова, двојка? Не. Кажи бе, 100% е двојка така? Постоја двојка така? Не знам, ај не пишам. Ао, не ми помагаш ништо, а? Не кажуваш, добро. Само чекам малце, зашо не... Забрането е, не смееш да кажеш или како? Еве, например, ова, 3 плюс X овде што пишува, значи, ова што е? Еј, да бе. Еј, фала Боби. Фала. За внуката ми е за домашна, не е... Окей. Не е за мене. Окей, не. Ја, да бе. Мирни сме ко нација и малку ни треба. Ретко зашто ние дигаме врева. А спорт кој што не радува, нема ништо друго. На две првенства да сме едно по друго. Европско па светско, кај го има тоа? Фајтери на терен како Роки Балбоа. Ке навиваме гласно, ке се дереме по слоби за нашите рисови и за Милевски Боби. Денеска селекторот ни доаѓа на гости, но пред него нешто друго има, нека ни прости. На бараш сме со Италија, па од таму ке се пушти. Горан Пандев од Скајп, се надевам нема да шушти. Стварно ке е Пандев или некој ке го глуми? Немој да гасиш, немој да се двоумиш. Нова епизода ке е топ, не е пуш. Да си почнеме, ај Мартина, удри еден туш. Океј, супер. Инаку, ова што го збориме, тоа не е вистински туш. Не збориме за туширање. Не, за лажно туширање. Лажно туширање. Музички туша. Изгуглајте, ќе видите дека постои на вистина. Многу ми се допаѓа, се гледам сега на екранот, многу ми се допаѓа лечето. Дали ми го потврдувате? Само едно саатче ти фали. Ви фали саатче за да изгледа вака? Што па вие што коментирате? Вие треба да се облечете исто новогодишно, нели идат празници? Дајте нешто карирано нешто. План. Следна емисија, следна. Ке има? Сериозно? За следна емисија ветувате? Ветуваме. Значи новогодишно очекувате ги да се облечат. Не може пошарено. Да не може пошарено. Океј, денес знаете, најавивме дека гостин ни е Благоја Милевски, селекторот на македонската фудбалска репрезентација. Тој дојде на позицијата, нели го наследи одличниот Игор Ангеловски Мрме и немаше шанса да го наследи и капитенот, нели нашиот феномен Горан Пандев, кој го имаме во живо на Skype, верували или не. Гоче, како е? Како е? Се слушаме ли? Здраво Жаре, здраво екипо. Па добро, дали е добро, секогаш може подобро, нели? Може подобро, но ете, треба малку среќа и среќата е битен фактор и најбитно е нели да пробуваш, да се трудиш, да го сакаш доброто и да сепак. Гоче, ако може само да прокоментирам, некако си се променил. Па добро, сега Жаре прија животот во Италија, нели? Еве, те викам и ти ако сакаш да дојдеш малку да, нели, сепак. Ке ми годи. Па секако добре тука, така да препорачувам. Ти благодарам што се сложи на едно вакво интервју. Знам дека немаш време, знам дека си многу зафатен, имаш и нов тренер. Андри Шевченко од сите луѓе, мислам, звезда. Какво е чувството да ти биде тренер некој кој е пар години постар само?
Сигурно жаре не е лесно, нели, поготово дека има малку и хумор тука, ме зафркаваат по малите ме нарекува Дедо Пандев, но ете, ова Шевченко ме прашува кога ќе сум се пензионирал, на што јас му одговарам дека ако Владко Стефановски, нели, уште не е пензиониран, зашто јас? А добро, сега Шевченко не се смее оти, тој нели не ги знае лепи соли, така да. Да, долго време си во Италија. Дали чувствуваш можеби дека знаеш ја губиш поврзаноста на еден начин со Македонија и нашиот народ тука или нешто или? Па не, жаре секако дека не, нели, no, non credo sono né ancora di grado di parlare, pensare Macedone, anche la mia famiglia, сепак нели јас се уште Извини, жаре, што беше прашањето? Ништо, нема врска, остај тоа. Туку еве за крај малку надвор од спортот. Еве да речеме, следиш ли политика или сепак не те интересираат такви работи? Добро, види, јас нели сум веќе во години за пензија од професионално играње на фудбал, така да не следам политика многу одамна, уште кога бев мал, така да нели не сум во тек, но последен пат кога следав беше СДСМ и ВМРО се расправа и нешто со комшиите проблеми имаше и овој криза некоја беше и некаков нели датум за Европската унија се збореше. Но потоа јас заминав од Беласица за Италија и не, жаре, искрено не би можел да коментирам на таа тема, затоа што сигурно работите се премногу имаат смената во последниот период, така да не следам. Не. Да. Знаеш, вака ако размислиш, сериозно си имаат променето работите од тогаш до сега. Туку Гоче, добро. Океј, ти благодарам за ова интервју. Ти благодарам. Чао Жарко, чао Македонија, чао. Чао. Сега имаме нешто што ќе се вклучиме сите што сме тука, значи јас и бендот. А тоа е работи што можеш да ги кажеш за фудбалската репрезентација и за дечкото или девојката, бидејќи гостин ни е селекторот на фудбалската репрезентација. Треба да кажеме работи што можеме да ги кажеме и за репрезентацијата и за дечкото или девојката кој како сака, кој како милува. Имаш прво, сакаш да почнеш. Што ќе кажеш и за дечкото и за фудбалската репрезентација? Во последниве години многу се разубави. Комплименти! Да, комплименти, ми се допаѓа. Добро, ако веќе така, јас би сакал да ме радува малку почесто. Да не е само еднаш на 2-3 месеци. Не, поише не радува фудбалската репрезентација од тоа. Ама ако ми ја свативте шегата. Имам ја едно. Хајде. Порано беше со Игор. Ама ова не важи за девојката, или? Па важи. Океј, да продолжиме брзо понатаму. Еве, јас ќе кажам дека репрезентацијата и девојката ја следам многу долго време и ќе продолжам да ја следам и понатаму. Але немој така. Ова не е инаку за девојката. Ова е за некоја што сакам да ми биде девојка. Ќе продолжам да ја следам. Јас имам една. Минатата пролет во Германија многу јако си помина. А па си помина, да? Да. Ги тепавме 2-1. Скроз ги утепав. А веројатно си добро, океј, си помина и овако. Цефо ќе затвориш? Да. Затвори. Сака да оди у Катар, ама најискрено страв ми е некој да ни направи нешто. Топце! Добро, окей. И ја ми се плашал да сум на тоа место. Да, ми се допадна ова. Да, како што кажав, тука ни е селекторот и еве бидејќи е веќе подготвен, мислам дека можеме многу кратка пауза и да си почнеме со Боби. Кафетин Колд – ефикасна комбинација за ублажување на симптомите на настинка и грип. Ги намалува болките, ја намалува телесната температура и секрацијата од носот и ја ублажува кашлицата. Лекот содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита опатството. За индикациите, ризикот од употреба и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Джино Белси и Идар празници треба да виткаме сарми, да се купат поклони, а и плата касни веќе 2-3 недели. Газда вика ќе биде што сипа не сте пливти, а и го спојава нешто, многу си се опушти. Види злато колку добро ова ни стои. Него баре перо ќе те бијат малери, оди во Емкеш, пријатели без мана познати. 20 телефони се за тебе достапни, аплицирај си, освој нему ја мисли. Ембрс, најдобри, за среќна нова оди во Емкеш, аплицирај си.
празнична понуда од KFC. 8 Hot Wings, 8 Crispy Strips и 2 помфрита за цена од само 399 денари. Дојди во било кој од KFC рестораните, зашто највкусното пилешко е во KFC. Од многу обврски немам време ни за децата. Но тука ми помага мојата тајна. Готвејќи за нив, ги правам срекни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Подгответе се за големи изненадувања и специјални попусти на мали и големи апарати за домакинство од Горење. Горење. Ние во тимот на Девалт знаеме колку е важна флексибилноста и брзината на услугата за нашите клиенти. Затоа создадовме место каде што сите вие заинтересирани за Девалт батерискиот алат ќе можете брзо да ги добиете сите потребни информации во неколку чекори. Станува збор за Девалт Комбо Центар. Преземете ја работата во свој раце со Девалт. Купувањето стан е една од најважните одлуки за секое семејство. Ви треба дом со идеално распоредена квадратура, врвни градежни материјали и енергетски ефикасна градба која ќе овозможи значително пониски трошоци за живење. За да ги добиете сите овие работи, ви треба проверен партнер. Golden Art. Дом, не само стан. Новогодишна промоција во ординација доктор Анчевски. 20% попуст на сите филери. Обликувајте ги усните, коригирайте го носот, пополнете ги волкниците и избришете ги подочниците. Освежете го лицето, вратот и рацете по празнични цени. Искористете го периодот пред празниците и направете третман кој ќе ви го врати свежиот и младешки изглед на здрава, затегната и еластична кожа. Ова е причината поради која што јас готвам. Која е вашата? Кафетин Колд – ефикасна комбинација за ублажување на симптомите на настинка и грип, ги намалува болките, ја намалува телесната температура и секрацијата од носот и ја ублажува кашлицата. Лекот содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита опатството. За индикациите, ризикот од употреба и за несеканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Ова е зимски период, дами и господа, затоа ви препорачуваме што? Зимски чај се разбира. Уникатна комбинација на билки со пријатен мирис и хармоничен вкус што смирува и релаксира. Ќе ви исполни со топлина и ќе ви овозможи комплетно уживање во ладните зимски денови од Good Nature зимски чај.
А во традиционалното печење нема друга поважна состојка од брашно. Може да имате 1001 тајна состојка, не знам, техника на месење, печење, што ли не, ама ако сгрешите кај брашното, ништо од вкусен леп на трпеза. Затоа, кај моето брашно од Кадино, нема грешка. Едноставно најдобро моето брашно. Иако ви треба брза, лесна, достапна финансиска подршка, иде нова година и нормално дека ви треба, земете си брз, лесен и достапен кредит од М-Кеш и бидете си раат за празниците. Плюс, може да освоите и смарт телефон. М-Кеш, М-први, М-брзи, М-најдобри. Одлично. Време е за гостинот. Веќе кажавме нели кој е тука селекторот на нашата фудбалска репрезентација. Голема чест ми е што е во студиото на 1-1 Боби Милевски. Добре дојде. Добро најдов. Се чувствуваш добро? Одлично. Да. Ќе почнеме од порано. Бидејќи ова сега се голема возбуда да не креваме адреналин со Италија со тие работи, ќе го оставиме за понатака, прво нешто порелаксирано. За умах, нели? Така ќе оставиме, ќе правиме нове. Да се вратиме на... Јас сакам да збориме на почеток за твојата фудбалска кариера, која што почнува многу интересно, бидејќи на 15 години одиш во Црвена звезда, 15 години, тоа е една многу млада возраст. Знаеш, се уште не си што се вика ни цело се не си завршил со тинеџерски години, а одиш во така голем клуб. Што се сеќаваш од тие години? Онака како беше? Па пред се едно големо благодарам за моите родители затоа што тој настан се случи моцек, нели, утајност. Се работеше за мојот настап за младинската репрезентација на Македонија. Тогаш што се одржуваше турнир на републики по крајни во Фоча. Добро. Иако на моја 15 годишна, нели, возраст настапав за 18 до 18 години репрезентацијата и бевме во иста група со репрезентацијата на Србија. Так. Нели, како и обично тие турнири на републики покрајни тогаш, нели, на Југославија, како врв во младинските категории што се собрани на едно место као квалитет или талент. Иднината на фудбалот. Така, као талент. И со скаути имаш и Црвена звезда. Да. Одма по завршувањето на надпреварство против Србија, ми приде еден господин, јас, нели, 15 години не знам ништо освен овдека околу нас што се случува во Македонија. И просто едноставно ме праша, вика, дали сакаш да бидеш гостин на Црвена звезда? Ја. Без никакви ветувања, значи на почеток? Ништо. Се работеше за еден турнир во Германија, во Михен, кој така, според нив, скаутинг, што прават некои најталентирани во моментов по возраст, и добив покана да настапувам како гостин за нив. Колку надпревари да одиграш? Мислам дека 3 одигравме во Михен. И така, без подготовки, без тренинзи? Ништо. И ние се вративме, јас тука влезе, нели, влезе, од друго излезе. Мислам дека некоја си шала, не знам. Се вративме дома, 6 дена, упорно разговара со моите родители ништо не ми кажу. Ја не знам, ништо си тренирам. Да. Никому ништо. И после више не можеше да сокрет од мене. Скришум. Не скришум, него случајно ги наслушнав разговорот, нели, тогаш немаше мобилни. Да. На фиксен си, тоа е тоа. Не стоеше баш. А ти кажеш, многу звони телефонов денува или нешто. Не, баш се наравме не стоеше во ходникот. Добро. Ја само што влагам. Ходник седеа. Така. Само што влагам дома, слушам стариот ми збори на српски. На српски, да. Не дам дека немаме контакт со ништо. И ја чекам да заврши упорно. Ја ме гледа и тогаш свати дека веќе не може да крие. Ме седна вака со мајка ми и тогаш ми кажа, вика, веќе една недела упорно од Црвена звезда се јавуваат, дали би сакал ти да идеш? Нели, како гостин те канат. Јас, вау. Како не? Како не, викам, нема проблем. Ја би да останам долу. И така се случи. И баш во
финалето на тој турнир игравме со Байерн Мюнхен, победивме на 3-2. Значи го освоивте турнирот? Точно. И официјално дојде покана после тој турнир да... И таму останаат 10 години, 11 години? Не, до 91 јануари месец. Не, тука ја вклучувам и едната година пројдена во војска. После завршувањето на војската во август месец 90 година се вратив во клубот. Не сакав да идам на позајмица, нега затоа што нели верував во своите квалитети и потенцијали. А имаше опција таква? Младост, лудост, што се вели. Ќе се докаже. Да. Требаше заедно со Југовиќ во тоа време да идеме на позајмица во Рат. Аха. Не прифатив и со молење, со ова, со она да отидов директно во Грција како странец на 19 и пол години. Да, во Ираклис. Во Ираклис. Во Ираклис. А тој како дојде трансфер? Знаеш, знае играчот, вклучен е во преговорите помеѓу два клуба? Тој случај не би рекол дека трансфер. Јас потекнам, или заврши договор? Јас потекнам иначе од Егејска Македонија, моите по татко. И роднин имам ден денес во Солун. И чичка ми помогна без менаџери, без ништо. Така на. Ја имам едно дете за играње. Дали може? Тогаш имавме нели као CV, бекграунд, како не, од Звезда. Црвена звезда. И тоа ми беше пропусница без менаџери, без ништо. Зборуваше грчки во тоа? Не. Значи така. Али го научив за 6 месеци. Па не е тежок, викаат тежок дека. Доста тежок, но среќа имав што немавме нели од нашите простори во клубот, па моравме да комуницираме на англиски. Да. После дома филмови во тоа време нели со превод све иде. Да. Се тоа е 93-та, нели, тука, така, 93-та или која, извини? 91 до 93-та остануваш. Да. Фактички. И сега од тие периоди, нели, почнуваат првиве проблеми да ги имаме, име едно, друго, во Обединети нации под кој име ќе не примат ваму таму. Ти правеше тоа проблем кој македонец со нив? Не, затоа што... Или не почувствува никогаш? Затоа што луѓето во клубот го ценеа спортскиот дел, го ценеа тоа што го даваш на... И навивачите исто, зашто таму се малце зезнати навивачите. Така да, јас се осеќав, па, ако без лажна скромност, по сигурно него кај нас. Так. Па добро, тоа е за пофалба. Секој чест на луѓето што работеа во клубот, проба и двојно државјанство да ми изведат во тоа време. Нели, пошто корени имав од... Добро, и нив ќе им биде полесно како домашен да си регистриран. И ми извади и провизорен грчки пасош, нели, како двоен. И само не се слуша подписот во Атина од Министерство. Не знам што се случи, дали дедо ми изгледа на црвена листа, се правил голем македонец за тоа време. Можда. И не добив. Не го дадоа? Не го дадоа. И тогаш настапи, нели, тоа ембарго. Така. Во тоа време бевме јас, Тони Савевски и Драги Сетинов само. Тони Вајак играше? Да. Драги Сетинов беше доле на Крит. И морав да ја напуштам 93-та. Значи не по своја волја? Не по своја волја и не по волја на клубот. На клубот. Мора да потенцирам, затоа што луѓето беа сосема коректни и така. Гледам дека, знаеш, си имаш убави сеќавања веројатно од тој период. Све позитивно. А ако одиме вака да ги споредиш Белград, Солун, други градови, Марибор, понатаму, нели, што си играл, кој град ти е вака кај би се вратил? Мислам дека секој град каде што сум останал подолго, нели, во Солун бев 2-3 години, во Марибор 2 години, Аждот, Израел останав 4 години. После тренер беше? Да. Белград 5. Мислам дека во секој држава, во секој град има еден посебен дел во мене. Јас сум и таков и по природа се преврзувам и кон луѓе и кон место. И секој град има посебно место во мене. Овие пак ги знаеме, нели, голем дел од публиката била по овие градови, ама Израел не сме биле многу и не знаеме. Ај кажи ни за Израел, пример, кој град беше тоа? Аждот. Така се вика и градот, како клубот. Како клубот, така и градот. Какви се таму луѓето, какви се по темперамент, какви се по карактер? Се разликуваат ли вака од нашиот карактер како особини? Мислам дека по темперамент и карактер не се разликуваат многу од нас. Иначе Израел како земја, според мене,
една од најубавите во Европа, рај на земјата, според мене. Што го прави така? Тука и местоположбата и Средоземното море и ако земеме во предвид дека Израел просто се наоѓа на пустинска подлога и луѓето што направиле и што создале од пустина, тоа е за секој почит. Не случајно нели се нивното лоби и евреите како народ се котира доста високо и нели по интелигенција и по и во финансискиот систем. Од секој аспект. И кога ќе додадете и тука верскиот момент Јерусалим и нас што не поврзува како христијани со тоа, мислам дека 4 поминати години како фудбалер и подоста, нели, уште 8 месеци како тренер, имаат посебно место во не само кај мене, него и во моето семејство, нели, тогаш со сегашната сопруга, тогаш девојка бевме заедно и Теодор, синот мој, се породи сопругата тука, но после 50 дена ми дојде таму, така да може да кажам дека првите чекори и таму и проводи и првите 2 години ги поминавме таму сите. Па баш убаво. Одлично. Добро место да си почнеш онака, да растеш и првите чекори да ги направиш таму. Интересна работа. Како се снајде ти кога дојде таму? Имаше проблем на некој начин или се беше како подмачкано, што би рекле? Знаеш, доаѓајќи од Македонија, доаѓајќи си играл тука низ Балканот и се одеднаш во Израел. Беше нешто по-специфично, потешко за снаоѓање? Јас како карактер и во Грција, и во Србија, и во Словенија, а посебно во Израел, затоа што се работи за народ со верски некои обичаи, традиција, сосема различни. Значи потрадиционално гледаат на работа. Сосема различни од нас. Но каде и да сум бил, сум го почитувал она што го краси тој народ таму каде што сум. Значи повеќе сакаш да се прилагодиш ти отколку да наметнуваш некој си. Не да се прилагам, него го почитувам тоа што со тоа што се среќам, со тоа што ме обкружува во моментов каде што живеам. И мислам дека и тоа ми помогна доста за да ме прифатат како персона, како човек пред се, а посебно после како фудбалер. И од тој аспект се осеќав како дома. Значи без разлика што има тони, ќе спомнам тој шабат. Тоа е нивна семејна вечера што прават во петок. Секој петок? Секој петок. И ако ви кажам, јас за 4 години колку поминав кај нив, ја може на една рака да ги избројам вечерите петочни, што сум бил дома. Значи секогаш, дали кај колегите, дали кај членот управа, дали кај председателот. Председателот на клубот? Да. Бевме канети. Кај Израел председателот? Бевме канети, така да може и тоа допринесе да се осеќаме така како да се чувствуваш дека си еден од нив. Баш така и затоа и него променив клубот и местото него останавме 4 години, иако нели после првата година успешна имавме доста понуди, па го продолжав уште 2 пати договорот и не сакав да ме. А има некоја понуда баш онака што се сеќаваш што била одлична финансиски по некои такви работи, а сепак не си ја прифатил? Па не, таа баш ќе се навратам на тоа во Израел, зашто јас потпишав за Аждот во октомври месец. Добро. Со право на настап крај на октомври, која да веќе 10 кола први беа одиграни. Так. И Аждот немаше ни еден бод. Ги изгуби сите? Сите надпревари. И кога се случуваат и преговори баш со председател на клубот, вика: Боби, дали ти веруваш дека ние може да останеме во лига? Да не испаднеме? Да. Јас вака го гледам во очи. Кам господин, јас не би бил тука сега пред вас ако јас не верувам. Јас имам клуб, имам важечки договор, све. Не доаѓам про форма тука, него стварно верувам дека можеме да останеме во лига. Вака, гледа, добро. Само тоа беше одговор. Значи, екипата која, или местото кое остануваше
екипата во прва лига. Така, на таа позиција. 16 бода имаше разлика во тој момент. Баја ги застигнување. За 33 кола, ние две кола пред крај обезбедивме обставок. Значи се оствари целта уште 2 кола пред крајот на сезоната. Трансферите што ги направија, потпишав јас и еден соиграч мој од Романија. Само тие два трансфери ги направија и со таа екипа го завршиме првенството. Во почетокот на ноември 1962 почнува да врне дожд, ама е ден да врне. Во еден момент Вардар се излева од коритото, го поплавува Скопје и 9 месеци подосна на 26 јули 1963 За мене? Ова е чај, друже. Ти го правиш? Што? Што да зборам? Како остануваш за тренер после тоа, знаеш? Си играл со нив и после колку време стана тренер на клубот? Вака, јас бев во Аждот од 2000 до 2004. Добро. Потпишав за Аждот 2018. Така. Во тој период остануваш во контакт цело време, пример, со председател на клуб, со раководство? Со председател на клубот не, но тие што ми биле соиграчи, се во клубот, се слушаме редовно. Останале како спортски работници, као... или? Некој од нив да. И мислам дека никогаш таа врска меѓу нас не се, како клуб со мене не се прекина, затоа што стварно ме поврзуваат доста убави моменти, и професионално, и приватно. И мислам дека тоа беше и причината да останеме во контакт толку години. И се случи после 14 години. Да. Искрено, првиот контакт со мене председател го оствари пред последниот надпревар со U21 кога бев, со Шкотска пред пласманот на Европското првенство. Со младинци? Да. Јас тогаш искрено се заблагодарив, му ја одбив поканата, затоа што викам имаме уште еден надпревар, ако не се пласираме, окей, може да дојдам да разговараме, но ако се пласираме веќе ќе оставиме за некоја наредна прилика и ете после година и пол дојде таа шанса и така. И добро, кога отиде после толку време, беа промените и работите? Забележа нешто да се сменило? Се исто. Се исто беше останато? Истите луѓе во клубот, истиот председател. Тие простори, тие се? Да, малку модифицирани, да. Све исто. Си одиграл многу надпревари. Има ли некој што ќе го одвоиш како посебно тежок за играње? Да се сеќаваш некој да бил така? Кој прв ќе ти дојде на памет? Борусија Дортмунд. Добро, ти беше во? Со Марибор. Марибор, Борусија. Да. Добро, тоа е веројатно куп на УЕФА или? Куп на УЕФА тогашна, али првиот надпревар што го одигравме во Марибор, значи стварно се работи за еден гигант. Тогаш Марибор ги почна своите први чекори и првиот пласман во Еврокуповите. Голем притисок веројатно. Голем. Не, ние бевме група на фудбалери од 20 до 24 години тука. Сите. И не бевме ни свесни против кого играме. Така. Тогаш немаше такви анализи подетални како денеска што ги правиме. Него да, окей, Борусија Дортмунд составено од... Значи таму тогаш подготовката што е? Пуштате касета, гледате направи, тоа е подготовката. Баш така. И можеби од една страна и подобро така. Да. А сега нели е проблем премногу анализа може сега да правиш? Онака дури да забегаш во аналитики. Тука балансот треба да го направите. Нели секакви дати има, секакви статистики, секакви информации, секакви видеа. Може само конфузија да ти направи ако идеш по тој редослед, нели? И сега ги селектираш работите кои ти се примани, кои ти се значени, тие другите ги ставаш у план Б или план С. И така, тој надбора би го одбил. Кој играше во Борусија, подсетине во тоа време, кои им беа главните играчи? Од Матија Замер, од Шопизат, од Ридле. Овој швајцарецов. Така, од Ридл, од Отмар Хицфелд им беше тренер. Така да има страшна екипа која наредната година стане и европски шампион. Так. Интересно ли е така кога ќе видиш некој што само на телевизија си го гледа и сега до тебе играте, тука се бутката. Знаеш какво е чувството? Не, интересно беше пред да излеземе на во тунел? Да. Баш Шуц.
не знам дали го памтите, и германски репрезентативец, па уште една глава повисок од мене, вака паралелно со мене стои и ние се спремаме да излеземе, ја вака. Тој ли е, не ли? Па го гледаме се играчот мој позади мене и викам, ајде добро, да излеземе побрзо. И тој натпревар заврши 0-0 во Марибор. Добро. А повратниот? Повратниот 0-1 за Марибор прво полвреме. Добро. 2 гола примивме на брзина. Што се случи во тоа? Што се случи? Италијанскиот судија црвен картон на нашиот играч 46-та минута. Супер. Директен или втор жолт? Директен како втор жолт. Ај. Тука полемика застава. И во такви моменти како да не се изнервира човек? Која ти е тактиката да останеш прибран, пример? Како се останува прибран во некој таков момент? Тренинг, ментален. Тоа е, значи, така? Мускул како и све друго. Мозочен. Да. Така ти на превари би ги одвел. Сега, спомнавме U21, нели младинската репрезентација. Сега си селектор нели на сениори. Ако споредуваш, бидејќи ве спомнали со Марибор дека сте биле млади повеќето до кај 24 години. Ако споредуваш да бидеш тренер или селектор сеедно на така млада екипа или на вака возрастни нели како што е сениорска, кои се разликите? Претпоставувам ментално не се исти, нели не е исто развиен фудбалер на 20 години и на 32. Има некоја разлика во пристапот како селектор, да речеме, кога си на младинци и со сениори или горе-доле исто? Ако ги споредиме работата моја во U21 и сега, јас би кажал дека е многу потешко U21 него А репрезентација. Затоа што се соочувате со персони кои во моментов низ главата му проеѓаат милион нешта, милион работи, не само професионално, него приватно, а за да го излечете максимумот од нив како личности, мора да допрете до нив. А ако сакате да допрете до нив, мора да се симнете на нивно ниво. Затоа ви се отвори. И моментот кога ќе почнете да разговарате со него, не само за фудбал, него и за проблемите со девојчето, па со тоа што било, како било, значи сте го постигнале целта. Значи треба да се направи доверба, треба да се изгради. Точно. Сега патот до 20-21 годишен и патот до личноста кој е веќе семеен, кој има сопруга, кој има деца, е сосема поинаков. Посмирен живот ето. Така. И затоа викам дека е потешка работата со U21 него сега. Баш така. Ај вака, еден предизвик имаме за тебе. Подготвивме некои фотографии, ја не знам сега кои се стварно подготвени, така да и за мене ќе биде изненадување. Имаме игра која викаме кој е кој, така се вика играта, значи ќе треба да погодиш кој е тој на сликата, ама нема да ти го прикажеме цел, ќе видиш зашто се работи. Одека да гледаме или таму? Може таму да гледаме, ако. Ајде да видиме најава за играта, одиме. Ајде. Океј. Кој е кој? Да видиме прва фотографија која ќе ни пуштат од режија. Значи по тука. Па како сакаш, може. Овој кој е? Овој е Ежан, мора да биде. Ајде да видиме. Джани, ова беше лесно режија. Да. Почнувате од многу лесно. Да, не може да го пробаш. Излете загреваат, не знам. Ајде да видиме следната фотографија. Ова малку потешко. Ова стварно е потешко. Кој? Мораш да се обидеш. Може би Столе Димитриевски. Ајде да видиме дали е Столе. Не. Или Нестор. Ништо. Добро, 1-1 за сега, окей. Одиме на следна. Горан Панда. Една така позната Горан Панда. Глава. Дали е Гоче? Така е. За Нестор уште го немавме, за жал го немавме на Собир, ние можеби затоа не. Можеби. Се извади се. Ајде да видиме следна што ќе подготвиме. Опа. Ели Фелмас. Ова би требало да е така. Ова беше лесно. Уште едно, ајде нека биде. Не знам колку имаме. Може би требаше од новиот. Последно ова да видиме. Ова е така, дури малку заматено, ова со финти од режија. Ова е бившиот селектор на U21, сегаше на А репрезентација. Да видиме? Али као помлад. Ти се гуглал изгледа што слики има од тебе на интернет. Спремен доаѓаме како. И човече. Вау!
Добро беше ова. Се надевам дека ќе има награда нешто или? Да. Добро. Да, ќе има на крајот обично. Сега за сега тоа е награда. А после тоа и поголемите. Ајде за сениорската репрезентација. Дојде нели после еден голем успех за нас, што ќе го памтиме децении и децении, цел живот ќе го памтиме на чело на репрезентацијата. Репрезентацијата остана без многу заслужени, како Гоче, како Мрмен, или си заминуваат од репрезентација, доаѓаш ти. Тоа носи ли предизвик, не предизвик, бидејќи сепак ти не почна циклус од нула и од почеток да го градиш, него малте не го наследуваш тимов веќе изграден. Тоа што си носи како pros and cons, што викаат, позитивни и негативни работи? Па секако дека нели ако во мојот случај или за среќа грото од тие играчи веќе поминаа низ U21 и па на Европското првенство беа 14 од 23. Веќе ги познавав, нели сме работеле заедно. Секако дека успехот што го оствари и пласманот на Европското првенство си носи нели посебен предизвик, посебна одговорност, посебен ајде некаков притисок за да се продолжи во тој стил и со тие успешни настапи, но јас тоа го гледав баш како предизвик, некако додате некој притисок кој би ме ограничил во мојата работа. И бев сигурен дека познавајќи ги момците и карактерот и како личности и како фудбалери и потенцијалот што го носат во себе, бев сигурен дека само можеме да го продолжиме тој пат и по можност да се надградуваме во ова што се вели. Благодарност и до тие што не се веќе дел од репрезентацијата за сето она што го направија како афирмација за македонскиот фудбал. Сега сменивме некои работи кои по она што го гледаме посебно на последните напрви и им одговара и на играчите или се адаптираат и на она што го бараме сега како некои принципи на игра или на работа. И мислам дека сме на добар пат да бележиме и во иднина. Па и даваат резултати пристапите очигледно, вака. Ние како од страна што гледаме, добро е. Се надевам дека ќе го продолжиме. Дај Боже. Види се, јас ќе ти кажам сите 11 од Ocean Eleven. Дени Ocean, Френк Катон, Расти Рајан, Рубен Тишко, Вирджил Малој, Турк Малој, Ливингстон Дел, Башар Тар, неверојатниот ѓен, Саул Блум, Линус Колвел. 11. И ти имаш 11 тајни вилки и зачини. Ајде, почни. Пилешко месо. И тоа има 11 букви. Тоа коинциденција? Кога дојде во репрезентација, нормално сега не да ни го раскажуваш твојот прв говор или слично, ама што им пренесе, што бараш ти, малце за твојата фудбалска филозофија да разбереме, што е тоа кои се 3 клучни поенти што ги бараш од еден фудбалер? Или од тимот како целост? Да биде тоа што е. Добро. Да не навлегува во полење или во работи кои не се дел од неговиот карактер или фудбалски и фудбалски и социјални, нели, приватно. Јас знаев, затоа што ги познавам многу добро. Да, од младинската. Повеќето од нив и знаев дека фудбалски нема да имаме проблем. За да се ти влегуваш со мисла дека таму нема да имам проблем. Нема да имам проблем. Акцентот, интенцијата на нашата работа беше на психолошкиот момент, поготоа што доаѓаме првиот наш собир во септември после настапите на Европското првенство, без разлика како што поминаа, него едно емотивно празне има на тој настан, значи без разлика како сте одиграли или не сте одиграле, доаѓа не се кајки, доаѓа до емотивно празне. И сега тоа требаше да го ставиме пак во погон, што би рекло. Следна мотивација да се направи, за следна цел. Така. И имавме стварно тежок циклус во септември, но момците без разлика што не одигравме сите 3 надпрви нерешено, јас после третиот со Романија излегов со една изјава, не случајно,
ја и ден денеска стојам за таа изјава дека момците одиграа можеби најдобар фудбал што одиграла Македонија во последните години. За од аспект да им дадам еден мотив и цел за да продолжат во тој стил. А искрено ако правиме муе, ти импресионираат ли некогаш онака со играта, бидејќи знаеш пак речи си да сме немале, можеби сме немале, не е грешка ако се каже фудбалери што играат во така врвни лиги, толку редовно, толку успешно во континуитет. И пример кога ги гледаш тие, Елив, кога гледаш Џани, така натаму сите овие зверки што се на теренот сега. Дали ти како фан онака се импресионираш и си кажеш и човече, Македонија има вакви фудбалери? Искрено, најискрено, на надпреварот со Исланд на гостински терен, што заврши 2-2, ја стварно уживав. Од сите аспекти. Но психолошкиот момент што ни дојде по грешката на нашиот голман, без тоа се случува, дојде тоа емотивно празнење од претходно што се настаните едно друго и доаѓа до еден психолошки колапс. Така. И само тој момент ни се случи. Без разлика на сето тоа, секоја чест на момците, ја реков дека стварно уживав на тој надпревар и за 2 дена неполни доаѓаме, ние играме со многу важен надпревар против Романија, која не е претендент за тоа второ место. И одигравме, пак ќе повторам, маестрален надпревар, без разлика што заврши 0-0, потполна доминација со тим кој е составен од врвни играчи, со репрезентација против репрезентација која е и те како котира добро во Европа. И од секојаш котирала? И за жал не го добив, ама ли без разлика на тоа јас бев супер задоволен од момци со тоа што го покажа на терен. Како тренер не може да бараш повеќе, си викаш да. Тоа е тоа, дечки, да, направивме се што можеме и одиме понатаму. Тоа е голо што го немаше, тој момент на реализација само, но сето останато што што претходи до тој момент на реализација го имавме. И тоа како. Играме март, Италија, Mission Impossible некој би рекол дека е, па после тоа играме со победник Португалија, Турција, ако ги поминеме. Ја како Трнав ги поминав. Значи ова е предизвик. Ова е предизвик, сериозен. Да. Те плаши, знаеш, има еден таков момент со што сме соочени? Не. Не? Не, никогаш. Ако како да не се плашиш кога играш со европски првак? Ако постои бар и еден дел страв, тогаш не може да се проблем е тоа. Проблем и не може да се занимавате со оваа работа. Не со ова е само него било која ако сте професионалец и успешен во својата бранша. Инаку нема еволуција. Па нема, ако еден чекор да направиш со страв, можеби и ова не можеш да го изодиш. Така е. Така да тоа го гледам јас као стварно као предизвик да се соочите со најдобрите во Европа во моментот. Баш така. Као актуелни европски прваци. Начинот на кој што го освоја тоа европско фасцинантен, но од друга страна Македонија покажа дека има потенцијал да биде конкурентна, посебно со последните надпревари во овие квалификации. Не можеме баш да се надеваме дека ќе не потценат. А сега тоа е нивниот начин на подготовка за тоа. Дека се плашиме, не, дека ги респектираме сакали или не, морате да го респектирате она што го направиле, но страв никако. Така е, добро, одлично. Ако треба да кажеш една главна цел која ја имаш на позицијава сегашна, која би била таа? Што ти е една главна цел? Па главна цел јас уште на првата прес конференција што имавме по моето назначување, дека е главна цел на федерацијата и на мене и на мојот тим да создадеме конкурентен тим кој ќе биде конкурентен во евроквалификациите за Европското првенство 2024 во Германија. Так. И Македонија и после 2025 да има конкурентен тим. Така, да имаме ваков врвен фудбал и понатаму. Зашто секогаш е така проблем некојаш кога ќе се остварат големи успеси и после остануваме без некој долгорочен план. Ова што сега го правиме е
ке се освен да го кажам, е резултат на базата и основата што направивме 2015-2016, која генерацијата 94-95 со младите и сега ни останува само да ја освежуваме. И сега е многу полесно да го освежувате него да ја правите од нула да основата се пак менува. од нула. И тоа е главна цел на сите не спортсмени, него фудбалски работници што се уклучени во нели во градењето на репрезентативниот квалитет или потенцијал, што би рекол, на сите заедно и во работата во клубовите и во федерацијата да го продолжиме овој пат од 2014 па навака и во иднина. И понатаму. И сега бидејќи збориме за иднината, имаме едно делче кој ние го нарековме Боби јасновидец. Треба овде Боби да предвиди некои работи, па да видиме еве што ќе предвидиме режија, да видиме што треба Боби да даде свое предвидување. Опа. Вау. Тука тешко. Значи Боби треба да предвиди кај ќе бидат за 10 години од сега. За 10 години од сега. Кај ќе биде Елма за 10 години од сега? Не мора само да е кај ќе игра или нешто такво. Вака, кај го гледаш за 10 години од сега? Што ти кажува куглата? Познавајќи го Елив, за 10 години, мислам дека у топ 5 клубовите ќе биде член. Добро, Сега, нели, нормално за местото на живење мора да живее таму. Така е. Али по завршувањето на кариерата сум сигурен дека ќе биде во Газибал. Да? Да, 100%. На крај. На крај. Ајде видиме, следен. Што ќе кажеш за Чурбин? Исто за Дарко. Истото ми е мислење затоа што се работи за момци кои се амбициозни, али со подкрепа амбициозни. Така. Има и обратни, бе. Да. Тие се утописти. Значи така. Сака? Да, сака, ама не може. Али двајцата имаат потенцијал во себе и карактерен и фудбалски. Да стигнат до тие топ клубови. Сигурно. Одлично. Ајде да видиме следно. Как го гледаш 10 години од сега, Гоче? За 10 години Горан мислам дека зависи кај ќе одлучи да живее. Најмала рака може да биде градоначалник на Струмица, ако сака. Ако одлучи да се врати во Македонија, али... А може и председател ако сака да го избере. Па сега, не знам, стварно не се изјаснил уште што, али... Тежок е за предвидување, Гоче. Може председател и на Джанова ќе... Не го познавам лично, али гледајќи кариерата негова, мислам дека цели на највисоко нешто. Ајде, пуштиме следен, да видиме, пуштаме следен. Ердон Даци. Ердон е карактеристична личност, да. Стварно имавме така некои различни погледи на почетокот на нашата сработка во 20. Што си е нормално. Да. Но Ердон е карактерно упорен и тоа го води низ кариерата фудбалска. Приватно не знам. Сврстина и упорност. Али сето она што го постигнува сега, го постигнува само од тоа. И мислам дека патот по кој се движи е одличен и правилен и само да продолжи по тој пат. Ај уште еден да видиме, режи, уште еден да видиме. Еве, последен. Миле Рестовски карактер, фудбалер, личност, како што би посакале да имате во тимот. Да? Да. Беше еден од капитените во 21. Мислам дека и он заслужува, а и познавајќи го, дека ќе стигне во топ 5. Сега нека не се лутат тие што не ги покажавме и нив светлини не им предвидуваме, не дека сите се што се во моментот со нас што работат, значи плюс минус е тоа мислењето. Да. Иначе не би биле со нас. Апсолутно. Боби, те оставаме со најдоброто од Македонија, Good Nature чајови и секако од Прилепска имаме тука пакет Златен даб. Далеку е навидум Италија, има време, но сепак знам дека се подготвувате уште од сега со дечките и посакуваме многу успех, дај Боже, нели да ни израдувате
како што се радуваме, како што почнуваме некако да се навикнуваме со фудбалска репрезентација да се радуваме. Малку ни делуваше чудно едно време, ама сега некако ни се уарни да ти кажам право и само по дефолт, нели? Да, треба да победуваме некако, знаеш. И само нека продолжува така. Уште повеќе да не навикнувате на успеси и нека биде секако што треба, па ете да славиме како што велиш ти 2024 дај Боже. А се надевам само дека пред се ќе ги служи здравјето фудбалерите, да не бидат живи и здрави, да не служи нас сите здравје пред се. Ви посакам и на вас среќни празници, нели? Добро здравје и секој добро. Исто. Боби, фала, тоа беше Боби Билевски во 1-1. Многу кеј. Супер! Треба да ја јавиме емисијата, бидејќи толку е емисијата, нема ништо веќе во сценарио. Тоа е тоа. Тажна си? Тажен сум јас дека треба да го пензионирам ова елече. Многу ми се допадна и ми легна. Ама да, тоа е тоа. Завршуваме и затоа оди во канта ова сценарио. Нормално бидејќи е хартија, си го ставаме на место каде што си чуваме хартија. Затоа и вие треба да пазете што правите со отпадот. Нели хартија се селектира со хартија, стакло со стакло, пластика со пластика и така и се фрла, нели кога ќе треба да се фрли ѓубрето од дома. Идна недела имаме многу добра емисија, бидејќи имаме новогодишна емисија. Да, новогодишна емисија. Ти се верували? Има многу интересни работи. Ќе имаме стендапче, ќе имаме пење, ќе имаме некои си скечеви имитации, така да ќе биде супер. А до тогаш, бидете здрави, живи, весели, тоа е тоа. Чао, чао, се гледаме идна недела. Чао.